Станува збор за два циклуса на слики, од утопија до ентропија. Значи, станува за дела, слики, масло на платно, претежно се галериски формат, со исклучок на овие две позади. Значи, станува збор за бришење на природните топоними, значи, разни деструкции, еколошки катастрофи. Значи, секој ден се уништува природата, се загадува, се пала буквално од шуми, настрешници и други. Секој треба да превземе акција против климатскиве промени, значи секој индивидуално, значи без разлика со која област се занимава, и да придонеси во глобализацијата зафатена од оваа проблематика. Има уште неколку дела поголем формат кои не ми се тука, се испратени на меѓународни изложби и се дел од нивни меѓународни уметнички проекти. Изложбата „Од утопија до ентропија“ на Златко Крстевски е пресет на согледување и преиспитување на пејзажната архитектонска форма како бришење од природните еколошки топоними. Од надреални утописки форми до деструкција, уништување на природата. Визуелно согледување е на климатските промени како културни промени. Затоа што климатските промени се еден од најголемите предизвици со кои се соочува човештвото денес и претставуваат фундаментален политички, економски, еколошки и социокултурен предизвик што ги засегнува сите. Секој од нас мора да го преиспита начинот на кој живее, што конзумира и да размислува каков свет сакаме да оставиме за нашите идни поколенија. Преку своите дела Златко Крстевски охрабрува да се развие нова свест и да се промени начинот на кој се согледуваат луѓето себе си и светот.